Неколкудневната преписка меѓу ВМРО ДПМНЕ и Американската амбасада во Скопје во врска со ставовите на амбасадорот Джес Бейли кон домашните политички случувања и партискиот сомнеж дека тој действува во дослух со новата администрација во Вашингтон е заокружена со изјавата на портпарол во Стејт Департментот. Марк Тонер на прашање на Voice of America одговара дека Вашингтон ја поддржува работата на Бейли и дека нема промена во американската политика кон земјава. Како потврда, Тонер ги повтори американските заложби за поддршка на евроатланското интегрирање на Македонија и реформите потребни за таа цел, владење на правото и целосна примена на договорот од Пржино. Со поддршката кон својата амбасада и својот амбасадор во Скопје, Стејт Департментот индиректно застана зад изјавата на Бейли од пред три дена. Го наблюдуваме процесот за формирање влада и ги повикуваме партиите да продолжат со разговорите за формирање нова влада. ВМРО ДПМНЕ ниту во оваа реакција директно од Вашингтон не доби одговор на своето прашање на кое инсистираше. Каков е ставот на Вашингтон во врска со партиската сугестија дека само нови избори ќе водат кон излез од политичката криза во Македонија? Дали нивната позиција значи дека Соединетите Американски држави сугерираат и бараат од Македонија и од партиите во парламентот да нема нови предвремени парламентарни избори? Во денешната реакција, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија пак им се заблагодарува на Соединетите држави, воедно и на Европската унија, за натамошната поддршка на стратешките интереси на Македонија, како што велат демократските реформи и примена на договорот од Пржино. Поддршка на евроатланската насока на Македонија денес ке искажа и Алијанса за албанците, која во денешното сообщение уште и остро се спротивстави на руската реакција во која официјална Москва деновиве изрази поддршка за досега гашниот владин двоец ВМРО ДПМНЕ ДУИ и го обвини Западот за манипулација со волјата на гласачите во Македонија.